Членот на боречкиот клуб Спартак од Кочани, Иван Јанев, го освои второто место на големиот меѓународен турнир за кадети што се одржа во градчето Сигет Сент Миклош во Република Унгарија. Јанев имаше одличен настап, извојува четири убедливи победи, но во финалето загуби и мораше да се задоволи со сребрениот медал, со што сепак го оствари својот најголем досегашен успех. На овој турнир учествувавме благодарение на судијата Љупчо Јанев, кој ни го овозможи престојот и патниот трошок, исто така. И еве, се вративме со резултат, очекуваното, значи, второ место. Иако, значи, можев да го освоим и првото место, но во финалето изгубив од бугарскиот, од унгарскиот шампион, значи репрезентативецот на Унгарија. И во целост задоволен сум од мојот настап. Еве, ова значеше и проверка за претстојното првенство во Полска. Да, значи, ова беше како еден изборен турнир за претстојното Европско првенство за кадети, кое што ќе се одржи од 17 до 22 јули во Катовице во Полска. И исто така се спремам за ова првенство, но ако не, значи, треба да се обезбедат финансиски средства, ако не се обезбедат, значи, нема да учествувам на ова првенство. На турнирот во унгарскиот град Сигет Сент Миклош учествуваше и Даниел Стојановски, кој го освои третото место и бронзениот медал. Не го очекував. Мислев дека немаше толку да направам, но ете, успеав. Иако на турнирот учествува над 100 борачи, успеав да се искачам на третото место. Требаше да совладам три, успеав две, една од Чешка, една од Германија и изгубив од шампионот на Унгарија. Исто така имаме многу турнири кога треба да заминеме и во Бугарија, исто така, но поради недоволно финансии можеби нема да заминеме. Инаку на меѓународниот турнир за кадети што се одржа во унгарскиот град Сигет Сент Миклош, учествуваше и меѓународниот